Македонскиот ракомет е на прагот на историски успех. Прв пат досега дури шест машки клуба би можеле да ја претставуваат нашата земја во европските купови под капата на ЕХФ. Со тоа, 2024-2025 може да стане најуспешната сезона во европските настапи на македонскиот ракомет. Првото парче од служувалката го постави Еврофарм Пелистер, кој доби вајлд карта за Лигата на шампионите. Битолчани, кои стана шампиони, ја исполнија својата цел и повторно ќе се најдат во друштвото на најдобрите клубови на стариот континент. Ова автоматски значи и бонус за Вардар, кој сега директно ќе биде дел од групната фаза на Европската лига, без потреба од квалификации. Покрај нив се очекува Алкалои да добие свое место, дали преку квалификации или директно во групите, откако веќе докажа дека е клуб со потенцијал, освојувајќи го ЕХФ купот, а тоа за тимот од Автокоманда, предводен од ракометната икона Кирил Лазаров, е прв европски трофеј. Нова шанса за Алкалои би отворил вратата за ГРК Охрид, кој би влегол во второто коло од Европскиот куп, што значи ја зголемува нивната шанса за европска афирмација. Дополнително, Тиквеш и Бутел Скопје, петтиот и шестиот тим од домашниот шампионат, исто така испратија барања за вајлд карти за настап во ЕХФ купот. Во нивна корист оди и фактот што трофејот од ова натпреварување сезонава дојде токму во Македонија, што им дава дополнителен аргумент пред ЕХФ. Доколку сите апликации бидат одобрени, Македонија ќе има шест свои претставници во европските купови, рекорд кој ќе биде доказ за константниот раст и квалитет на македонскиот ракомет на меѓународната сцена.